Почитувани мои пала, не право сакам да ве поздравам и да ви известам дека во текот на вчерашниот ден на Facebook страната DJ Марте на Умоска не можев да влегувам цел ден поради некои проблеми. Не знам зошто, не ми се верваше како не можам да влегувам во мојата Facebook страница. Веројатно некој ја имаше хакирано, но се уште не знам точно што беше проблемот, но најбитно е дека денеска кога пробав да влегувам во страницата и успеав да влегувам. Сега во страницата DJ Марте на Умоска си влегувам слободно. Но, вчера кога не можев да влегувам, во текот на вчерашниот ден, јас многу бев исплашена и креирав нова страница на Facebook DJ Марте од Илија. Сега, драги мои панови, можете да ги лайкнувате двете мои страници на Facebook, значи мојата поранешна страница DJ Марте на Умоска и мојата нова страница DJ Марте од Илија. Ви благодарам од напред на сите фанови кои искрено ме сакате и кои искрено ќе имате разбирање дека не сум можела да влегувам во страницата во текот на вчерашниот ден. И големо благодарам на сите што ги лайкнете моите две страници на Facebook, DJ Марте на Умоска и DJ Марте од Илија. DJ Марте